Почитувани, денес во Собранието на Република Македонија, како пратеничка група на ВМРО-ДПМН и Коалицијата, поднесовме барање за свикување на продолжение на 123-та седница, на која што единствена точка на дневен ред е предлог за пристапување кон измена на Уставот на Република Македонија. Целта на ова наше барање е да не се одолговлекува процедурата и да се стави на гласање потребата од носењето уставни измени. Македонската јавност е сведок на изживувањето што се врши врз Уставот на Република Македонија и одолговлекувањето на оваа седница нема да донесе ништо добро за државата. Власта, предводена од СДСМ и ДУИ, е свесна дека нема доволен број на пратеници за да изгласа потреба за нови уставни измени и свесно го одолговлекува овој процес. Сакаме да им порачаме дека ниту сега, ниту во иднина нема да има двотретинско мнозинство за уставни измени под бугарски диктат и затоа бараме Талат Џафери да не го злоупотребува деловникот, да закаже продолжение на седницата и конечно да ја завршиме оваа фарса на власта и да пратиме порака дека не може кој како сака и кога сака да ни го менува уставот. Ви благодарам, дали имате прашање? Благодарам. Да, со 20, согласно членот 67 став 2 од деловникот за работа на Собранијето.